Македонија и нашиот синдикат со 50 плус еден глас ќе одлучи за прифаќање или одбивање на понудата на владата. Од таа причина бидете сигурни, без никакви манипулации и злоупотреби, ќе бидат јавни и транспарентни резултатите од изјаснувањето на членството. Како повеќето од членови се изјаснат, реков, 50 плус еден, таква ќе биде одлуката. Без разлика дали ни одговара или не ни одговара. Ништо повеќе. Молам? Седница на совет? Може, може. Нема проблем. Одиме до крај! Одиме до крај! Одиме до крај! Тоа е желбата ваша, ќе видиме другите како. Е, вака сега, уште една замолница до вас. Уште една замолница до сите вас. Сега не го фаќам дека. Вашиот револт, вашето незадоволство. Вашето незадоволство ќе биде многу подобро да го изразиме сите заедно. Денеска, вторник, среда и четврток во 16 часот во организација на Конфедерацијата на слободни синдикати, пред собрание, до влада, таму, луѓе. Овде вие барате од некој кој што не може да ви даде таква. Каква е вашата желба, така ќе биде. Јас имам свое мислење, секој од нас има свое мислење. Ви благодарам на довербата. Пред влада. Пред влада. Продолжуваме. Ќе бидете информирани после седница на совет. Во 16 е договорено, ќе биде транспарентно, ќе да. Значи, може, ајде, како да кажам, на градски стадион да држиме седница, да дојдете сите, стварно не знам како да верувате. Не е прв пат. Не, директоре, сте заборавиле. Да, уствари, 2015 вие не бевте со нас во штрајкот, па така да не знаете.